Со прережувањето на славскиот колач пред Параклисот во центарот на Прилеп, посветен на заштитникот на градот Свети Никола, Прилепчани точно напладне по 17-ти пат ја прославија својата градска слава. Познатата светиниколска трпеза на отворено ја благослови владиката Петар, кој при тоа потсети на светоста и чудотворието на Свети Николај Чудотворец, суптилно поврзувајќи ги со тешкотиите, неправдите и љубовта од интерес кои ни се случуваат во нашево време. Никако да потврдиме, да посведочиме дека сме вистински христијани православни. Зошто? Пак заради некој интерес. Интереси на верата почнавме да имаме, а не вистинска вера како што треба, браќа и сестри. Милостив бил кон сите оние што биле онеправдани, а кај нас кој не е оправдан? Не онеправдани сме прво како држава, ни го сменија името и ни се подбиваат. Сега уште други некои промени ќе правеле, па и устави ќе менуваме и што не уште ќе правиме, само да угодиме на другите на наша штета. На собраните Прилепчани ги поздрави и градоначалникот на Прилеп, кој во име на општината пригодно ги награди годинашите домаќини, компанијата Теракота, како и идните, компанијата Конфи Ангел, која го презеде кумството за наредната година. Нека е за многу години денешниот голем христијански празник Свети Никола. Како што знаеме да кажеме во Прилеп, на денешен ден секој прилепчанец го празнува овој светол празник, или чекајќи слава во својот дом, или пак одејќи на гости. Да ние како Прилепчани се обединиме, да заборавиме на антагонизмите, да заборавиме и да ги оставиме суетите настрана, заради тоа што само обединети и само заеднички можеме да го оствариме сонот кој што е започнат од многу порано, Прилеп да стане еден од најубавите градови за живеење во Република Македонија. Овој град знаел да покажи дека се сакаме меѓу себе и покрај тоа што знаеме да бидеме некогаш сурови. Меѓутоа, едно треба да запамтиме. Ние сме оние кои што ја правиме традицијата. Свети Никола за патрон празник на Прилеп е востановен во 2005 година, а во 2008 година градот и Македонија за прв пат влегоа во Гинис со најголемата порција минијатурна посна сарма од 80.191 сармиче со големина на лешник.